Првата најбитна точка од програмата за 2016 година на работењето на ЈП Пазариште Куманово е аплицирањето на проектот за меѓугранична соработка измеѓу Република Македонија и Република Бугарија. Се произнесоа 29 советници, за гласаа 20, против нема, воздржани 9. Констатирам дека програмата за урбанистичко планирање на подрачје на општина Куманово за 2016 година е усвоена. И второто ниво е Одиме на 13-та точка, предлог одлука за давање на согласност за обезбедување финансиски средства од буџетот на општина Куманово за 2016 година за вработување на определено време на работници пожарникари во КПП Куманово. Отварам расправа. Дали имаме пријавени за дискусија? Со Велико Трново, така? А, Јануково, Јануково, добро. А веќе направен проектот, колку ќе изнесува овој проект, веројатно имате некој сум. Проектот се реализира измеѓу две општини. Значи, Да, има носечка лидер општина и општина Јануково, Република Бугарија. Средствата ќе бидат поделени 50 на 50, а ако се враќаме назад, секогаш овие проекти имаме лидер. Лидер ќе биде општина Бугарија, а средствата ќе бидат поделени 50-50. Значи, околу 12 милиони вкупниот само за нашето претпријатие, само за нашите проекти. Само за главниот градски пазар ќе биде покриен со проект. Што ќе се Зелен пазар. Што ќе се обезбеди финансиски? Како се планира, како Подобри услови. Првото имало и проблеми со енергиската ефикасност. Значи, буквално ќе се отвори со новите поставувања на Лексан, да кажам, прозорци. Мењање на конструкција. Ви благодарам и на вас, градоначалник. Подобри услови. Сега, ние имаме проблеми, на пример, моментално, ако на првото ниво се продаваат прехранбени производи, имав проблеми и нашите клиенти имав проблеми со бојата на продуктите. Значи, со на атмосферски влијанија, претпоставувам? Колку закупци има моментално на главната? 600. Има подобрување, има 620 тезги места на Горниот Зелен пазар. Околу 600 се издадени, сега сме на почеток на година, на крај ќе бидат сите издадени. Ова е резултат на акцијата која што беа директор продавници ставени на иста како други земји. Има разни цени. Од до? Од 2300 денари до 3000 денари. Така, што мислите за предлогот од советниците на делот оградата да се постават рекламни паноа со кои што вие би добивале дополнителни средства? Дали би го прифатиле ваквиот предлог? Тие веќе ги имаме, веќе ги имаме, чекаме дали се регистрираме за рекламни. Веќе ги имаме тие поставени. Веќе се дадени на закуп, така? Веќе се Имамо ги, спремни се, само чекаме интересните страни што Така, значи, ова би било еден апел да за поголем интерес на Веќе е направен апел. Две-три месеци пред новата година да ги има рекламни паноа што слободно сите големи фирми, компании.